Тешки времиња дојдоа штом и Бентли мора да се фали дека го направил најштедливиот свој автомобил досега. И тоа не било кој, туку големиот Flying Spur, кој во оваа своја плагин хибридна изведба бескомпромисно ги покажува амбициите на традиционалната британска марка да стане еколошки ориентиран производител на луксузни автомобили. Погонскиот систем, базиран на 2,9 литарски V6 мотор, испорачува електрозасилени 544 коњски сили и максимални 750 њутон метри вртежен момент. Батерискиот блок со капацитет од 18 киловат часа ќе ги одвижи бесшумно и без никакви емисии 40-тина километри. Кога пак сите коњи ќе заржат, ќе го лансираат Bentley Flying Spur Hybrid до 100 километри на час за 4,3 секунди и максимални 285 километри на час. Со овој модел Бентли покажува дека хибридизацијата не мора да ги загрози ниту перформансите, ниту луксузот гарантиран со користењето на најфини материјали и рачната завршна обработка. Затоа и од 2024 година ќе ги има во понуда сите модели со хибриден погон, а наредната 2025 ќе биде поставен првиот електричен модел. Финалето ќе дојде во 2030 година, кога комплетната гама ќе се движи исклучиво на струја.